Привезоци на ДУИ и политички паразити, три партии, различни во својата форма, слични во својата природа, се здружиле во обидот да фрлат сенка над расчистувањето со корупцијата и ставањето крај на политичката неказнивост, она што три децении го чека македонскиот народ, остро одговара министерот за внатрешни работи Панче Тошковски на обвинувањата од СДСМ, ДУИ и Левица. Правдата конечно ги допира оние кои мислеа дека ќе бидат засекогаш недопирливи, тврди Тошковски, алудирајќи на функционерите од ДУИ, од кои дел, како што вели, без срам зборувале за одговорност, а други се разбегале кога почувствувале дека за прв пат законите се над партијата. Истите тие функционери на ДУИ кои некогаш со ароганција велеа дека не одговараат пред законот, туку само пред Али Ахмети, а кога некој ќе им спомнеше одговорност за криминал, одговараа со закани со чизмите од таванот. Денес панично се разбегаа, бидејќи за прв пат почувствуваа дека законот е над партијата. Па би сакал вака јавно да ги прашам, каде е денес Артан Груби, каде е денес Прпарим Бајрами, зарем не беа токму тие најгласните борци за правата на Албанците, кои наместо права си обезбедија само привилегии за себе и своите семејства? ДУИ никогаш не се бореше за Албанците, се бореше само за позиции од кои можеше да ги ограбува албанскиот и македонскиот народ. Тошковски со остри тонови кон социјалдемократите кои истрагата за Кочани ја категоризираат со селективност и неправда. Министерот за внатрешни ги потсетува дека за несреќите со Дурмо Турс, Беса Транс и пожарот во Тетовската модуларна болница, МВР под палка на СДСМ не поднесе ниту една кривична пријава. Истите тие денес велат дека истрагата за Кочани е фарса, а во оваа наводна фарса веќе имаме над 50 осомничени. Зборуваат за морален пораз. Привезоците на ДУИ кои 7 години беа тивките соучесници во распаѓањето на државата, а денес без грам срам се обидуваат да се претстават како глас на свеста. Лицемерието нема граница, а СДСМ треба да знае дека меморијата на македонските граѓани не е толку кратка како што би посакувале. За Тошковски, Левица се политички паразити кои живеат и се хранат од народниот гнев, создаден токму од нивните денешни партнери, ДУИ и СДСМ. Тие вчера поднесоа нова интерпелација за министерот за внатрешни, првиот рок откако истекоа 90 дена од претходната, од интегративците. Иницијативата за одговорност за министерот е доказ за одлучноста дека конечно правдата ќе ги допре оние кои мислеа дека засекогаш ќе останат недопирливи.